Добар ден на сите и добре дојдовте во емисијата која носи сложено име за севкупна употреба и содржи додавка која поништува пред се намуртени фаци. И емисија која знае како да го задржи вашето внимание и да ве насмее од срце. Една мисица од Македонија вика: огромна чест и задоволство ми што сум мис на Македонија. Најпрво би сакал да ги поздравам моите родители, а после на мајка ми и татко ми. Изјава на едну хрватску звезду. Вика: мене ми е много жал за ние абортирани деца. Сега што ли прави видевили школу кој ги рани ваше видео? Јел знаш ти, ба, да сам ја оформил квартет? И овој гледа: ма немој, ма ти оформил квартет. А колико вас е? Па троица. А кој сте то ви? Па ја и мој брат. А што ти имаш брата? Не, што питаш? Најтешко денес е да насмееш човек, а ние ќе се увидиме току тоа да го направиме. Сега, дали ќе успееме, тоа е друга работа. Ќе играме мајта, па ред е да почнеме првин со нас, македонците. Ние македонците сме добар народ, сложни сме и сите кој ден размислуваме. Кај нас дури и политичарите се сложни и живеат ко браќа. Тие затоа не идат по телевизии на емисии да дискутираат. И сега кога ќе отиде сам на емисија, водителот треба да внимава само на една работа, ништо друго. Да не го праша случајно, каде бевте оваа година на одмор? Зашто може да му реагира вака. Казанарас будиралара да, кенди тарифи јетензен харджосурус. Се прашам нешто, гледаш ли ти на кафе? Гледај ли си нега на некоја на кафе? Никад не сам покушаја да гледам, а и да покушам што знам дали може да ги видам су фигуре. Тој дека до диоптрија. Не си знаеш. Не сам. Да не умеш случајно на видеа да гледаш? А, видеа може да пуштиш, а ќе видам дали ќе ги видам и колко ќе ги видам. Абе, гледам екран, ќе ги видиш видеа. Ето за што се работи. Например, има некои интересни видеа, ја многу не ги разбирам што збори. Да. И сак ти да покушаш да ми одгонетнеш, да кажеш, еве, овој сака да каже, оној сака да каже, нешто такој, може ли? Да видимо. Ајде, да видимо. Имам ја нога дечка. Ооо, и дечка имаш, а? Не имаш и дечка. Не на такав начин, не. Имам га дечка, а не на такав начин. Емотиван е малце дечко. Не ја баш разбирам што сака да каже, али прилично емотиван. Еве да го видимо. Ја донесе поклон. И кад од тамо конобар донесе суши. Да, суши веќе, да не га суши. Ја, он ми кажае на свите да поделим суши и мали пиперчиња. Ама љути биле пиперка, браде. Љути беќе. Изгорела га пиперчиња. А он цело време вика: не такви. Кајте и! Е, па вика: не такви. Ой, сине! Не. И за сина му да донелем. Дајте! Па кад га пресекло стомак, браче, па тоа иде. Тоа не га нема. А мислиш за сина му тоа? Да. Сирење нема. Не, че се... Кај нас во Македонија се знае како е. Еден маж со една жена. Тоа е брак. Знаете зошто? Затоа што за кавга се потребни двајца. Свак брак почиња со снежност. Мрреј, ово е убаво бе. Да сам знае од кога да се ожен. Баба ги прави доручак са бајне. Само нима да ги биде. Арно ма, почиња в први кавге. Мама, ќе погине за нас, а ти само пиеш. Коса ми побеле од тебе. Мужот муку почнува да бега од дома и нормално да си ги тражи другари. Мора да избегам од овакав живот по сваку цену. Жена сама дома чека га да се врати муж од кафано. Рана да ги изеде, још го нема. Нема. Муж се враќа дома. Пијан мортус.
Ovaj još me čeka. Ti si ljeno trasu. Lošo moj. I na celu Belju mora da trpi i Muabet. Znaš li koliko si me posramije govedeno pred mamu, pred drugačke? Pare sve si mi potrošio. Nemam za farbu. Sa skanu sam se farbala. Voli jedan. Kad ti go načekam tu kučku što go vleče, ti go skubu kako kukušku, stoko jedna. Ете, затоа нашите стари велат да распрашај се пред да се ожениш. Да, прашај кое е, откаде е, да не е враќа на километражата, богата ли е, не ли е. Абе, ние куче во Македонија не земаме да чуваме без педигре, а не пак да се ожениме без да се распрашаме. Распрашајте се на време, затоа што после животот тече. Животот носи и подеми, ама и падови. Имам ја еше многа дечка. Чекај сега, извини. А те прв вараш ли? Нема љутиш. Не, далеко било. Да. Само да не искочи мојот. Знаеш како е ухума, ако ти извади мојот. А дечко е тако малце постар, не збори много, а има потек што нема да га забравиш до крај на живот. Покушава нешто да направи, мене не ми дотекнуе што баш сака да направи. Сега видиш што потек има. Ега, дечки е спреман, гледај сега. Брат, мисли кај тепа вршке, брат. А може? Има пари за шампон за вршке. И ги тепа вршке, брат. Знаеш што е проблем само? А види, има суфлера, кажи. Удри, брат. Кажи му, јаш теп, брат, ме трику ти поебут. Тек на ми, брат. Што? Тек на ми. Ово е блок реклама, брат. Најо. А сега, блок реклама. Има вршке, брат, ке мора много пут да се удар. Брат, ја би за дека дека све сум изтепали. За реклама е 100% е повише за реклама. Блок реклама. Так, блок реклама. Почини ја реклама. А сега моце е блок реклама. Познато спонзори. Баба се дотерала. Ново делце, ново све, ново сокниче. Китка туја, шеширка, гледа се огледало и да појде, вика,
tugo, bre, ja dojedeli ili pojede. Čita, unuk sedi, čita si novinu, brat, dosta duje se doma, sedi, čita, čita novinu, čita tamo. I ona kaže, a baba mu sedi do njega i on gleda i kao, ono slike, ona je zadnja strana sa pokojnici tamo, gleda, gleda i kao. I baba mu, sine, što evo je deka? Maturanti, baba, maturanti. E, baba, cel život čeka tebe tam da te vidi. Baba, živu, da. I tebe da te vidi tamo. Baba, cel život baba, čeka tamo. Što ti je, što si toliko ljuta? Ne sam ljuta, vred, dumam se nešto. Što se dumaš, bre? Ona stoji 10 godina. Pa mi smo se pre snimko, vi kad će pomrete, koji kaj me dočuva mene? Još jednom takav crn humor. Novinarka upršuje manje... za crna manja s humor. Manje crnost nego manja s... Pršuje go novinarka babo, vika, znaš, širi se glas, deka sakate se razvedete s muža, ali što je, vika, to je 98 godini imat, vika, ba ništa, vika, pa čekamo da umre v djeca, da ne se nervira, vika. Da ne gi sekira. Da ne gi sekira. Од сите видеа на светот, најсимпатични ми се оние со дечињата. Децата уште ги сакаме затоа што не знаат да лажат, барем нели поголемиот дел од нив. Американците пак, теј, опасни се тие. Пронашле дете кое ај што не знае да лаже, туку знае и да предвидува иднина. Затоа ние го пронајдовме и му поставивме неколку значајни и судбоносни прашања. Ќе поевтини ли струја? Ќе бидемо ли некад богати? Може ли да се откаже Попови од джипови? А работнички да биде шампион у кошарку? Ке измислив ли лек за келат? А за ноге што смрди? Ке биде ли нека доматин човек од Игора Джамбазов? А од Бокида 13-ку прав муж? Нема љутиш. Нешто слично рече и мојот психијатр. Да, ме носеа моите, правев некои проблеми. Добро де, што разбира дете на свои 30 години. Ме прашуваше, ме анализираше и по долго молчење рече. Од моја куќа и од овој дете, човек не бил. Довајде инспекција в ресторан да провери како работи в келнери, дали су по хасап систем, дали пипа с руке што не треба, дали ги мија, дали су... Они улазива и го пипаме сарго. Не е по хасап. Тој треба или не треба? Не е по хасап, не. Вика, ето сега, ајде и глумив дека со обични гости на келнера, ајде донесе, вика, по едно пјескавица. Нема проблем, золте се, иде, донаса едно, друго. Трето да го донесе, како она ке почне да пада, како ке почне да пада, од танјер и он да положичи. Браќа, изволте. А овие плусчиња тура, браво, по хасап, не пипа с руке. Свака част. Иде в далје на ручије, веде пиве, доваѓа до колаче. Што е по едно баклава да? Еден танјер, друг танјер, треќ па, како ќе падна па лажичи. Брате, вика, изволте. Браво, века, по хасап работиш. Ама на инспекторка гледа га во шлиц, висимо некој конац од тамо, некој јужик. А овој за што ти е? Хасап систем, господи. Ја не смеам да пипам с руки. Отиду си у ВЦ, повлечу, завршу работу и тој е тој. Па добро, како га вратиш? Па лажиче, зашто е? Што имаш да пријавиш на царину? Немам ништо, бе. Беше да пију кинески чај и да не се враќам празен, купи си храну за канаринци. Канаринци си чувам дома. Добро, вика, отвори го торбу да видимо, да го виду, вика, храна. Еј, не си видеја храна за канаринци. Овој го отвара торбу. Све мобилни телефони. Вика, бе, овој ли едев канаринци? Ја ќе ги понуду. Ако не ќе да едев, ќе морам да ги продаду. Да ги фрњам ли? Е, Стојане, ке доваѓе в гости. Соба голема, добро е, тато, добро. Да за којаш пет кокошки, ке дојде сваќа ге да е сват. Добро, тато, важи, како кажа петли? Петли не ги дирај, петли никако не ги дираш, само кокошки. Добро разбрате кокошки, ама колко петли? Гледа га бре овој, абе не ги дира петли, само кокошки бе. Па добро бе чуте, не вика него, колко кокошки, петли? Шест!
два јогурта, кисело млеко и грудко сирење, бучен козјак. Нема. Ја, нема. На врата пишуе има. На врата пишуе има. Више нема. Има нешто, зашто сите ги бараат. Бучен козјак. Есак пишуе има. Појави се еден клип на интернет и пишуе доле дека на такав начин лечи главоболју негде во Африка. Не сум сигурен дали е тој, дали стварно лечи главоболју или нешто друго, затоа сакам да го видиш, па да ми кажеш. Не, фала, нека да видам клип. Само клип може, клип да го видам, нема проблем. Дали лечи главоболју? Ќе покушам да го видам. Пази го деш. Брат, ја мислам кога лечи сугестија. Мислам дека тешка мисла. Ева виш, плашах за вршка, разбира. Значи може вршка и од на кој во кој да се? Може и во кој на кој, зависи како е, брат. Ово су тешки сугестии на фрлјотина. Маце е по-ризично во кој, пошто праша химикалија. Родно спе са циглу песна. А брат, може да ја алкохолизам? Лечи од алкохолизам. Брат, цело време гледам, дали ти е познато е? Гледаш? А, не. Покушав, дали ти е познато да десно отстравиш, а? Ове ли? Да. Нема никаде да ти текне. Не. Има ни исцелител на приправник, како Африко е, брат. От тега да учи я брат. От тега да учи я. Брат, зато не може да идете куда нега. Не, бе. Ама слушай. И увек го остави вика, ке пиеш ти, магаре. Да, бе, може да му е сварно пиене. Нема да пиу више бато. Нема да пиу више бато. Нема да пиу више бато. И се кури. Слъзе на очи, моя здраве. Али мисля дека приправник е много як. Не, фајте га за нато. Паша прати рецепт. Ой, ка гледа, ой, три пути по два мета. Нема. Може да е сварно тој, напија се. Да. Лечи му го мурлак јутро до самај. Не го треба. Брат, и да се договориме. Овој да се пушти после 12 пред жени никако. Отпидеш дома. Муже, ајмо на терапију. Боли ли те глава? Ке пиеш? Боли ли те бато? Нема да пиеш. А, па кажа дека ке пие тато. А Иван се пажливо смее. И фаќа за нас. Thank you.
Знаеш ги гледам те, вика, тази ми се помина жена, гледам и ти свак дан туја, некако плачеш, ама некако чудно плачеш ме. Што да ти кажу, бе? Она земја разкорачи га гроб, шири ноги, а почне да вие, да реди, да бе. Што да ти кажу, бе, мој муж беше мираклија, вика, за оној женско работа. И па ја не носу гаќи, како да ти кажу. Нека го погледа до 40 дена, после ќе го раздавам. Комшија го прашај комшику. Комшике, абе да те прашам нешто. Ти, кад се онодиш, га викаш ли? Па комша, не згоди ми што знам, викам. Па не си ми викала до сака. Добар дан, колко пари лимони? Нека 50 денара. Па добро, дайте ми 2 кило. А не он че сакате ли? Нека ги ритам до дома. Овие тројца дечки се вика Богче, Горан Лутовац и Боби Шљукс. Што се смеете, бе? По Куманово боле око да ви извадим, него надимак да ви даде. Да ви кажу само неколко што ги имам. Јонче Кркле, Аце Кесе, Славе Прч, Душко Вол, Жико Конј, Цобе Гра, Тони Слонче, Даце Пингвин, Ваце Шишарк, Ѓоре Шраф, Столе Ќорчо, Трајко Прљак, Раде Бик, Мирче Шмиргла, Зоки Кебаб, Кока Джелјо, Чукаре, Цепанка, ехе. Сви жене пиев кафе, а Ружица Сокиќ. Сви су жене лисице, само е Јосипа Лисац. Сви читав книге, само Мерил Стрип. Сви возив свој авто, Неда украден. Сви сакав сол, а Джастин Бибер. Сви мушки су татковци, а само Едо мајка. Сви едев, само Лео Меси. Сви возив БМВ, само Харисон Форд. Сви што га гледав су овце, само е Драган Вучич. Сите вела добар ден, а само Ману чао. Чао и од нас, до следното видување. I'm not